Ексминистрите Гордана Јанкуловска, Милејана Киевски, Блерин Беџети, но и екс-премиерот Никола Груевски и други функционери во МВР можеа да се слушнат во 25-те разговори кои се дел од бомбите за петкратното убиство кај Смилковското езеро од 2012-тата. Водени по убиството, но и во 2013-тата година, во дел од нив Јанкуловска и Јанакиевски разговараат за истрагата за случајот. Јанакиевски со Кире Бошков споделува информации дека момчињата се убиени со рафални истрели, а рибарот од Црешево затоа што го видел тоа. Јанкуловска го убедува Беџети, кој тогаш раководи со Министерството за правда, да го испрати барањето за екстрадиција на двајцата првоосомничени Алил Демир и Африм Исмаиловиќ во Косово, а потоа да калкулира со изборите. Семејствата на убиените се разочарани, бидејќи по неколку годишно очекање на овие бомби, останаа со низа неодговорени прашања. Да, ние долго ги очекувавме овие бомби, затоа што најавуваа има бум нешто во нив. Меѓутоа, за овие 4 часа, како што видовте и вие, не знам дали имаше таков бум, затоа што нешто суштинско нема во бомбите. Случајот Монструм кој повторно се врати во државното обвинителство со овластување на Љубомир Јовелски пред суд пак го застапува обвинителите кои беа во СЈАО, Фатиме Фета и Гаврил Бубевски. Дали овие разговори дале ново светло за петкратното убиство? Обвинителката Фета ќе образложи во завршниот збор. Не можам да кажам ништо повеќе од она. Значи, слушнавте и самите, кои се соговорници, времето кога се одвиваат разговорите, нивната содржина. Меѓутоа, анализа детална на сите докази, на секој поединечно и на сите во склоп на една целина, ќе има која ќе дадам свој завршен збор. Во моментов не можам ништо повеќе да кажам. Во новите докази кои на СЈАО му ги предаде премиерот Заев, има и стотина илјади телефонски пораки, кои ќе се разгледуваат на следното рочиште закажано за 4 октомври.